По повод верскиот празник Голема Богородица, на 25, 26 и 27 август во село Владевци, втора година поред, со тенденција да прерасне во традиција, организираме турнир во стрит баскет под покровителство на општина Василево и градоначалникот Ванче Стојанов. Ги повикувам сите љубители на кошарката да се соберат на едно место на едно заедничко дружење, забавување и натпреварување. Секоја екипа може да брои четири играчи, котизација за учество е 1500 денари. Пријавувањето за учество на овој настан може да се врши до недела до 20 часот. Моментално вкупниот награден фонд ни е 20.000 денари, кој што ќе го расподелиме за првите четири места. Натпреварите ќе се реализираат во групи, а последниот ден во директни дуели ќе се бара и победникот на овогодишниот турнир. Оваа година, за разлика од минатата, имаме поголема заинтересираност и очекуваме да имаме над 10 екипи од различни места. Во склоп на турнирот имаме договорено неколку точки пред финалето, како промоција на книга, изведба на играорна група, како и изведба на стендап комеди. Се со цел публиката и граѓаните на село Владевци да уживаат во една добро смислена програма и добра организација на турнир. Бидејќи тоа го заслужува моето село Владевци и воопшто општина Василево. Очекуваме посетеност од поголем број влијателни луѓе, па да ја искористам и оваа прилика јавно да ги повикам сите кои што сакаат да помогнат со цел турнирот да добие на поголем квалитет, да ни се јават, бидејќи имаме програма и за маркетинг промоција. Покрај другото, сакам да истакнам дека ние како организатори, се надевам и градоначалникот на општина Василево, сме горди што во нашето село, во нашата општина, се организира ваков вид на турнир, имајќи во предвид дека ние сме меѓу неколкуте општини во Република Македонија во кој се организира стрит баскетот. Ве повикувам јавно и вас медиумите да го следите текот на целиот турнир и преку вашите информативни програми да ги доближите сите содржини на овогодинашниот турнир до сите љубители на кошарката.